Оваа обука се одвиваше во рамките на соработката на Deutsche Welle Академија, односно секторот за медиумски развој во Deutsche Welle Академија и Гоце Медија од Штип во рамките на програмата за Западен Балкан наречена Млади медиуми. Тука сретнавме за овие три дена прекрасни млади луѓе со голем талент, за кои се надеваме дека придонесовме со нашите мали импути да го засакаат повеќе новинарството и можеби некогаш да се определат да бидат новинари, некои од нив веќе се новинари. Ова ми беше една прилика да едноставно бидам дел од колективна работа, се запознаеме, односно да се задлабочиме повише со материјалот, тоа како да дознаваме со кои луѓе можеме да направиме интервју, да се запознаеме повеќе со техниките. Како средношколец сѐ уште се немам одлучено што понатаму, каде да го продолжам образованието, со нови искуства од академијата, како, на пример, како да направиш едно интервју, како тоа да допре до јавноста. Да кажам дека дефинитивно веќе сум заинтересирана и можеби ќе почнам и јас, бидејќи досега немам земано некој интервју, можеби и ќе започнам со таа професија. Ako, rad sa mladim ljudima je uvek veliki izazov, ali i zadovoljstvo. Kroz naš projekat Mladi mediji radimo s različitim redakcijama u regionu, Makedoniji, Srbiji, Bosni, Crnoj Gori, na Kosovu i tako dalje. I uvek predstavlja novi, svaka nova radionica je zapravo izazov za sebe, ali je, kao što sam rekla, i zadovoljstvo, zato što je mladim ljudima potrebno samo dati informacije, odnosno znanje i nove veštine, dati im prostora, a oni su dovoljno kreativni da zapravo to znanje i veštine koje su upili mogu dalje da, ovaj, iskoriste. Tako da na kraju, kad se radionica završi, imamo puno odličnih novinarskih radova.